Famous Cafe Bitola ви представува. Изгледа сепак Rolling Stones планира да е прекинат своята 50 годишна кариера. Повторно още един модел за наша денешна звезда и най-тренди боя оваа сезона. Само във вашата денешна доза над звезди. Популярната рок група Rolling Stones планира да се пензионираат следната година со голема концертна турнеја. Изгледа дека Мик Джегер и останатите членови на бендот овој пат дефинитивно реши да ја прекинат својата кариера следната година, истовремено прославувајќи го 50 годишното постојање на бендот. Stones ќе одржуваат концерти следната година исклучиво по стадиони. Сакат да се простат со своите фанови на спектакуларен нивни препознатлив начин. Имено Чарлс има 71 година, Мик Джегер и Кит Ричардс 69, Рони 65 години. Фановите велат дека колку Stones се постари, прават подобри концерти, како случајот со нивната предходна турнеја Bigger Band, кога во рок од 2 години одржале 144 концерти широм светот. Девојката на еден од најпознатите пејачи, Калеб Фоловил, наша денешна звезда, Лили Албридж. Таа е модел која има феноменален стил. Можеме да го класифицираме нејзиниот стил како класичен кежуал моделски стайлинг, иако не вметнува многу своја препознатливост во комбинациите, но поона што го гледаме кај неа на добар пат е да создаде свој препознатлив лук. Нејзините комбинации се состојат од популярните скини фармерки, без кои моделите очигледно не можат, и обични маечки. Кога не е на писта или на снимање, скоро секогаш е без шминка или има минимален мейкап, најчесто е облечена во црна или бела боја. Знае понекогаш да ја разбие таа монотонија со некој цветен дизајнерски принт или некоја комбинација во портокалова боја. Обично од кежуал стил го комбинира со дизајнерски ташни и чевли. Од ташните постојано ја носи својата минијатурна Шанел ташна заедно со римјанки. Она што постојано го потенцираме во нашите емисии е дека за да се има свој препознатлив стил, не треба да се облечете маркирано од глава до пети, туку доволен е само еден дизајниран детал и вметнување на нешто препознатливо своја, исто како и Лили. Препознатливи модни детали на Лили се ја лечат со нитни, машките мајци и необични ноќари. Незаменливата бела боја ова лето доби своја конкуренција во жолтата боја. Парчиња облека, детали или аксесорис, одлучете сами. Жолтата боја едноставно феноменално се сложува со вашиот исончен тен, затоа и токму таа е бојата која најчесто ја избираме за нашите купачи костими, бидејќи со неа ќе привлечете внимание на плажа, а вашиот тен ќе изгледа свежо и сјајно. Ако не ја сакате многу оваа боја, обидете се барем да изберете детали како ташните и чевлите во жолта боја. Тие се комбинираат со коктел постанчиња во некоја впечатлива боја. Освен на јаки бои, жолтата доста добро изгледа и на комбинации во сива боја. Така што ако вашиот ормар е претежно во пастелни и неутрални тонови, модните додатоци како ташни, колани, накити или чевли во жолта боја ќе ги освежат вашите модни комбинации. Ја започнавме емисијата со Rolling Stones. Продолжуваме со папарацо фотки на звезди кои возат мотори. Вашите коментари и сугестии ги очекуваме на нашата имейл адреса zvezdi@tera.mk. Нашите емисии гледајте ги на tera.mk, освежете се со нов лук во Кармен и веднаш на коктелче во Famous. Совршен ден, нели? Спонзорирано од Famous Cafe.